Онколошките пациенти од сите градови во државата повеќе нема да мора да доаѓаат во Скопје на клиниката за онкологија за да ја примаат таблетарната терапија, туку од 4 август ќе можат да ја подигнат во аптеките во своите градови преку матичните лекари. Председателката на Сдруженијето на матични лекари, Лидија Чолакова Дервишова, вели дека на овој начин ќе се намали бројот на упати. Според неа ќе има помала гужва на онкологија и онколозите ќе можат повеќе да се посветат на пациентите. Матичните доктори можат до 6 месеци да издадат. Сега, бидејќи ова е навистина скапа терапија, сметам дека ќе се дава месец за месец, заради тоа што сепак специфична е дијагностиката, да не издаваме нешто унапред, а не знаеме кој колку ќе биде жив. Колку да е тоа сурово, тоа е реалноста за оваквите дијагнози, така да во интерес на здравствениот денар, во интерес на пациентите да не се малтретираат, ова е навистина голема придобивка, секој во својот град да си ја добие онколошката терапија. Тоа не го исклучува ако пациентот има влошување, повторно матичниот да му даде упат и да се направи контрола. Пациентите се задоволни од одлуката и дека сега ќе можат да изберат од кој производител ќе ја земаат терапијата. По добивањето на извештај од онкологија, лековите ќе се припишуваат од матичните лекари. Како индивидуалец и како здружение, оваа промена ја сметаме за исклучително важна, особено за пациентите кои доаѓаат од други градови, а досега мораа да патуваат во Скопје за да ја добијат терапијата. Од друга страна, сметаме дека е многу значајно пациентите да имаат можност да изберат кој лек ќе го користат и од кој производител, нешто што досега не беше можно. Од невладината организација Езра ја поздравуваат одлуката и очекуваат истата да се реализира како што треба. E rëndësishme është që të ketë monitorim të vazhdueshëm të realizimit të hapjeve të tillë, sepse mësuar që kanë bërë premtime të ndryshme, mirëpo jo çdo herë janë realizuar në mënyrën efikase, por uroj që e gjitha kjo mos të ketë ngjecje dhe që pacientët të jenë të shërbyer në mënyrë të barabartë dhe në çdo vend siç thash të shtetit tonë me qëllim që të u lehtësohet atyre kurimi apo trajtimi drejt qasjes së barnave onkologjik. Онколошките пациенти кои се лекуваат со таблетарна терапија, конкретно со анастрозол и летрозол, од 4 август 2025 ќе можат да ја добиваат својата терапија директно од аптека, без потреба од комплицирани болнички постапки. Оваа нова мерка, презентирана од раководството на Фондот за здравствено осигурување, има за цел да го олесни пристапот на пациентите до терапија и да го скрати времето на чекање. Ќе биде доволен извештај од онколог и рецепт од матичен лекар за подигнување на терапијата во аптека, со символично учество од околу 50 денари.